Велам добро утро за професорката Марија Кочарова Узунова, професорка во музичко-балетскиот училишен центар Илија Николовски Луј и за Антонио Илиовски, кој е со своето виолончело е поутро со нас. Причина за гостувањето професорке е солистичкиот концерт кој ќе го има Антонио на 27-ми, значи за два дена во петок. Ајде, кажете ни нешто повеќе, што ќе свири, каде ќе се одржи? Да, благодарам на поканата, нели? Еве овде сме да го промовираме нашиот рецитал, прв самостоен рецитал на Антонио. Ќе биде во музеот на македонската борба, така беше, во 19 часот. Нели, неговото прво крштување, поправо, како би се кажало. Значи, одлучивме да биде, да ја заокружиме оваа учебна година. На 27-ми ги поконуваме сите, нели, кои се расположени да ја слушат овој тип на музика, класиката, да бидат присутни во 19 часот. И тоа е тоа. Антонио, певи прашање до тебе, колку време свириш виолончело, кога свирам... почна, кој те зарази, ако може така да кажеме? Свирам виолончело, почнав од, мислам, нека 7 години. Така? Не, 8. На 7 години се запишав на музичко. На 8 години имав прв контакт со виолончело. Идев на солфеж кај еден професор Ристо Тасев Босилски, го помтам ден денес, и требаше да одбирам инструмент, нели, да веќе втората линија. И ја викам гитара нешто. Така, дете, што знам, гитара и клавир. Некако најприблично. Да. И ме вика, што ќе преживеш со гитара? Све гитара е. Ко вирус е расширен и се, нека, нека земи нешто друго. Ја викам, не знам, што ми вика виолончело многу малку. Ја их прво што прашав, викам, се седината, вика, да. И ја викам, ајде, не знам како излија ништо, ајде, виолончело нека одиде. И, нели, кажав на испитот годишни што беше, нека сакам да свирам виолончело. Требаше потоа да одбереме професорка. Ние на професорка не знаевме, но ете, ми се погоди како на лото. Која што ја вика мојата професорка исто втора мајка. Бидејќи толку многу сум и благодарен на неа, прво како личност, што ме гради секој ден, и психички, а потоа како музичар. Така да мислам дека не сум можел подобар избор да направам. Сега спомена виолончело, имаш ли во овој период, додека еве спомена од 8 години, колку години имаш сега? 16. Во тој период, од речи си 8 години, дилема да се префрлиш, да свириш некој друг инструмент? Секогаш сум знал дека сум за ова. Мислам, од кога почнав, од моментот, знаев дека сум за ова. Едноставно сум едно со тоа. И не го сеќам како да свирам инструмент, како дел од мене го сеќам. Секојдневна работа. Ти се случува да свириш и друг инструмент? Вака мислам, е... клавир е облигат. Јас сум облигат, нели, по клавир во средното училище, каде шучам во Луј, така да секој музичар може да знае клавир да свири. Тоа е еден инструмент што сум го фатил да го свирам со сила. Ако ме гледате професорка, ме клавир, да знаете. Добро, професорке, добив информација, меѓутоа, колку деца има денеска во Македонија што свират виолончело и дали е тоа она што би се рекло пред се нивна желба, нивни мотиви? Да. Па, пред многу години беше табу тема, значи, ретко кој избираше виолончело. Сите кои ќе им кажавме, затоа што одевме и во градинки, и во основни училишта да го промовираме инструментот, ретко кој ќе се нафатеше од прва, нели, да го свири. Сите им беше тешко, кабасто и така сме гломазни. Меѓутоа, сега како одминува времето, ни се случува 6 годишни деца, бидејќи сме сега 9-летка, кога ќе дојдат во на приемен испит да кажат виолончело, ние вака запрепастени, значи, сакаат, веќе го пратат инструментот, имаат желба и заинтересираноста е голема, значи имаме деца. Е сега некој вежба, некој сака, мислам, ќе се развие малце подоцна, некој не, некој со малку по големо трпение од наша страна за да вежбаат. Меѓутоа, фала Богу, децата работат сега. Подобро ова да се занимаваат со музика која што е племенито нешто, нели, отколку да се по други. Колку е потребно еве да се вежба, да се остане сконцентриран, бидејќи пред се, нели, не треба да дојде нити до физички напор, нити за да, еве, за да се одржи еден час, да кажеме час, условно кажам, нели, час во наводници, за да се одржи тоа во нормални рамки.
И па, за да бидеш добар инструменталиста, би требало едно 5-6 часа секој дневно, континуиран тренинг, работа. Нашите деца многу малку имат време, затоа што се цел ден во училиште, со други часови. Меѓутоа, тој што сака, си наоѓа време. Антонио, може да му се случи и до 12, до 1, после полнок, реков како те трпат по дома да им свириш до 2, например. Ама ако си има желба, си наоѓаат, нели, за да вежбаат, за да постигнат. Доколку сакаш да постигнеш. Нашата работа е исто како спорт. Меѓутоа, и спортот треба тренинг, и ние треба тренинг. Да сме континуирано со инструментот. Антонио, како те трпат? Не дома, него соседи, дајде да кажеме. Имам една работа што се вика Сордино. Мислам, ја како неам, ја не сум правил интерес, ја сакам така, знаете, домакински. 4 штипки, 5 извинете, и ништо не се случи, само ја слушам. Па добро, во куќа има предност дека во куќа живе, да. Не е во стан, да е во стан поинаку би било. Тие куќа 5 штипки целосно го мутираат на почетокот. И ништо не се случи, на почетокот, да. Галаме, а сите, меѓутоа, сега мирно спијат од по дома, затоа што се навикнати веќе на музиката и доколку нешто сгреши, мислам, и знаат веќе да му уочат, да му кажат дека греши. Колку често пее Антонио и па и другите што вежбаат или што свират инструменти, имаат можност, имаат јавни настапи, секако тоа е мотив плюс за целата таа макотрпна работа. Јасно, според наставните планови во нашето училиште, нели, ние сме пред се за да ги градиме нашите деца за да бидат на сцената. Имаме задолжително во едното првото полугодие, задолжително во второ полугодие во по еден јавен час. Еве ние денеска имаме, утре имаме јавен час во училиштето, значи меѓутоа доколку се спремни децата, има секако можност за секогаш да се свири. Пред малку споменавте, еве, некако има интенции кај помалите да се приува да свират виолончело, па дали и оној тренд на ту челос може да кажеме дека придонесува да се појави? Беше на времето, меѓутоа сега не. На кога беа актуелни, да, сега веќе, да, сите од таа причина, ама тоа веќе згасна, малку по малку. Антонио, како поминува еден работен ден за тебе? Спомена професорката, 5 до 6 часа тренирање, вежбање или свирење, буквално кажам. Па, почетокот, например, почнувам со во 8:20 или во 9:30 часа и јас секој сум во 7 сата школа, проф. То некој си менталитет што јас си го осекам, верувам во една енергија што се вика вортекс. И сакам да поздравам професор. Кај се камерите? Кај гледам? Те гледа камерите. Професорката Бети Илин, која што мислам дека е првата што почна да ме поддржа во оваа енергија. Менталитет кој што мислам дека работам најмногу и дека не сакам да има човек што ќе ме помине мене. Така да денот си го започнам најрано од сите. И така како што рече професорката, битно е да се вежба. Значи, осе дека тоа некои кажуваат, можеш да вежбаш 1 сат и ефикасно како 5 сати, не верувам ја тоа. 5 сати, 6 сати, идеш напред со време, понапред си од другите, поминуваш повеќе време со инструментот, да го знаеш како се однесува он со тебе, ти со него. И така да, еден ден, тако ми е, почнува во 7 и завршува во 2 по полно или 1. Сега што ќе ни освириш? Не случајно инструментот тука, да, по твоите раце? Сега, за денеска, сакал да ви освирам еден каприз од Дал Абако. Има напишено 11 каприси, од кои што јас ќе го освирам само првиот. Повели. Thank you.
плюс. Меѓутоа, имам уште некое прашање. Знам дека во еден период од твојот живот играш и кошарка. Так. Го остави баскетот на страна. Тој менталитет што го зборев до сега, прво го дојде со кошарка. Бев еден од на почетокот бев еден од да, не знам, по-габаритните. Секогаш сум бил, секогаш сум бил по исфрлуван, секогаш сум бил на страна гледан, дискриминиран од една страна поради големината која имав. И имаше еден тренер, ко знаете, Александра Јованчев, нели, кој што тогаш ме зема, нели, ми даде поддршка, ми даде сето тоа, ми даде еден вид сила за понатаму, да продолжам. Така да, тој менталитет што го имам е благодарение на кошарката, али незгоден пат пред годин и пол нешто беше. Страф од тоа дека нема да можам да продолжам, донес одлука да прекинам со истото, со кошарка. Се надевам дека ќе бидеш успешен во свирењето на виолончело. Благодарам. Професор, ќе ви очекува уште еден голем 27-ми, меѓутоа јануари, зашто станува збор? И па, Антонио имаше желба да се пријави на еден надпремер во Загреб. Се пријавивме од 680 кандидати, одбрани се само по селективен пат од нивна страна, 260 ми се чини така. Јанинко, така. Јанигро. Како? Јанигро, е така, Јанигро, извинете. Одбрани сме ние, значи Антонио ќе биде прв македонец кој што ќе настапува таму, ќе чествува. Тоа е битниот момент, значи прв македонец. Па, некако не храбри тоа, некако не дава сила. Горди сме на тоа, од што 680 кандидати не одбрале и нас, и сега на 27 јануари таму настапуваме. Ке се борим. Пред да настапите таму, Антонио, ќе имате и тука уште неколку настапени из Македонија, барем, да кажеме, во план се... Петок е овој. Во 7 часот во 19 во музеот на македонската борба и подоцна месецот јануари ќе имам концерт во Струмица и во Гевгелија, али датумите се уште не се знаат, ќе ги издавам по социјалните мрежи тие што ме следат. Значи сите што ќе сакаат да те следат и да ви... Така. Дека... И Влезот е... Оба, Влезот. Влезот е бесплатен сегде, да не... Мислите на тоа. Добро, ја мислам дека доволно кажавме во едно еве бова нека биде за крајот и покана, сите оние што сакат на 27-ми во 19 часот во музеот на македонската борба, прв солистички концерт на Антонио Илиевски. Да. Првенче. Во секој случај ги покануваме сите, ви благодарам на поканата и да има повеќе вакви деца за да може ние да работиме, да се гордееме, да настапуваат, да не представуваат. Пресек и државата да представува. Јасно, секако, на секако настап. Нас директно и државата во секој случај. Задоволство. Ви благодарам уште еднаш за гостувањето.